Добар ден и добре ни дојдовте на свеченото отварање на повеќенаменското спортско игралиште во Злеово. Спортски терен кој, како што знаете, беше целосно финансиран и реализиран од Општина Радовиш, а е дел од проектот за изградба на вакви игралишта во сите населени места во Општина Радовиш. Со пуштањето на ова повеќенаменско игралиште на овој прекрасен ден, верски празник Петровден, како дел од ветените проекти, локалното раководство предводено од Советот на Општина Радовиш и секако од градоначалникот на Општина Радовиш, господинот Сашко Николов, уште еднаш ја потврдуваат сериозноста во својата намера за реализација на сите предвидени проекти кои беа ветени пред граѓаните на Општина Радовиш, на Злеово и на останатите населени места. Со ова фудбалско и кошаркарско и ракометно игралиште, значи повеќенаменско игралиште, се очекува не само рекреативно, туку во иднина и професионално жителите на Злеево и околните села да го користат, па во иднина се очекува и организирање на некој турнир или спортски клуб од кој ќе имаат прилика, значи талентите, спортските таленти од Злеево да ја докажат својот квалитет. А сега, почитувани присутни, ги повикувам градоначалникот на Општина Радовиш, господинот Сашко Николов, председателот на Советот, господинот Никола Мирски и пратеникот во Собранието на Република Македонија, господинот Нада Ципушева, свечено да ја сечат лентата на ова повеќенаменско игралиште. Нека е за многу години и нека ви е со среќа.